Ова е собир на жители што гравитираат околу комплексот Железара. Сакаме да искажеме протест за состојбите што во последно време се случуваат во околните населби. Имено, знаете, и јавноста е запознаена, постојано има чад, постојано има издувни гасови од комплексот Железара, од неколку од фабриките. Казните не се решение, имаме информации дека некои од фирмите овде ќе бидат казнети. Решение се дозволите, интегрирани еколошки дозволи кои што треба да бидат испочитувани до крај, за да може да се заштити здравјето на нашите деца. Здравјето на нашите деца нема цена. Затоа нема компромис со загадувањето. Собрани сме повеќе, десетици, стотици овде. Гледате, има, младите носат и гас маски. Значи, иднината наша, на нашите деца, не смееме да ја загадуваме и затоа со овој протест укажуваме, апелираме до јавноста, апелираме до институциите да си ја завршат својата работа и соодветно на тоа да рокот кој што им се даде за решавање на проблемот со филтрите да не се пролонгира повеќе, туку тоа веднаш да се испочитува. Уште еден апел, да дојдете навечер, значи, повикувам и новинарите, јавноста, или во недела попладне, навечер, во недела да видите што е загадување. Значи, сега нема ништо, ако ги свртите камерите накај оџаците и накај Макс Стил, ништо нема. Меѓутоа, после, навечер, ноќе е ужас. И во населбите Бутел, Сингелиќ, Железара, Автокоманда, загадувањето е енормно. Најнапред што сакам да истакнам е дека се оградуваме од било каква политичка провениенција. Станува збор за собир на граѓани загрижени од фактички многу реален проблем кој влијае врз сите нас. Се што сакаме да направиме е да го свртиме вниманието кон тоа дека овде беше наложено законски да се постават филтри на почетокот на април оваа година. И еве не тука ситуацијата не е сменета воопшто од тоа што беше во април минатата година. Се што сакаме е да кажеме дека проблемот продолжува и дека нашето право на здрава животна средина и правото на неродените не се воопшто помалку важни од нечие право на заработка и профит.